Во рамките на една убава соработка помеѓу Здружението на граѓани Добре дојде Welcome Center Македонија и Општина Струмица, денеска сме домаќини на претставници од Здружението, секако и на амбасадорите на Србија, Јапонија и заменик амбасадорот на Кина во Република Македонија. Целта на овие посети е запознавање на гостите со убавините на Македонија, а во конкретниот случај со убавините на Струмица. На оваа средба разговаравме за манастирските комплекси во Водоча и во Велјуса, кој што претставува еден од најстарите манастирски комплекси во Република Македонија, кој што датира во 11-тиот век. Секако ги спомнавме и римските бањи во Банско. Не ја пропуштив оваа можност да ги запознаам гостите и она што значи интернационални културни фестивали или настани кои што ги имаме во општина Струмица, кои што покрај својот културен карактер нудат и туристички можности за туристички посети на нашите сограѓани, секако и граѓаните од соседните земји во нашата држава. Спомнавме за фестивалот на камерен театар Ристо Шишков, спомнавме за фестивалот на краткометражни филмови Астерфест. Нормално, најглавен, најмногу акцент ставивме на Струмичкиот карневал, кој што претставува еден од топ 20 улични фестивали на светско ниво. Јас се надам дека преку овие посети општина Струмица ќе стане приоритетна во туристичките тури кои што ги имаат туристите во Република Македонија за гостите од Кина, од Србија и од Јапонија. Ви благодарам.